се модел од седмиот поред мотособир во Битола, на кој гостите од Македонија, но и од другите земји, прво се собираа и ги презентираа своите мотори на площадот Магнолија, а потоа следуваше мотодружењето. Настанот и оваа година е во организација на мотоклубот Конзули од Битола. Од прилика се збираме околу 100 до 200 мотори, имаме гости од Бугарија, имаме од Словенија, имаме од Швајцарија гости, од Грција имаме тука моментално, значи Златко, Словенац, ни е редовен гостин, и лани беше дојден исто од Швајцарија, господинот тука редовен гостин, од Грција редовен гостин Ѓорги, од Леринско, од Соговски ездаци, од Петрич, од Гоце Делче, значи и од цела Македонија, сите мотоклубови. Следуваше традиционалното дефиле низ градот, од каде влюбениците во мотобрзините се упатија кон селото Трново, каде се одржа мотособирот. Ноќните часови беа резервирани за забава за која се погрижиа Ретрибушен од Битола и Хотлайн од Штип. Мотоклубот Конзули е клуб формиран во 2010 година од повеќе основачи ентузијасти. Идејата за основање на овој клуб траела подолго време, а со оглед на бројноста на заинтересираните имало голем притисок за основање на клубот. Во меѓувреме нивни членови моторџи повеќе години учествуваа на различни мототури и дружења. Овој мотоклуб е отворен за заинтересирани моторџии и љубители на мотори кои сакаат дружење, возење и учество на различни собири, манифестации, хуманитарни акции, чувајќи ја природата и околината.